почитувани, добра вечер. Во вечерашната емисија 15 минути со разговараме со долгогодишната новинарка, но и граѓански активист, особено во социјалната сфера, Стојне Митева, која што последниве неколку години е доста активна во заштитата и борбата против родово базирано насилство и заштита на жртвите на семено насилство. Добра вечер, Стојне. Добре и дојде во 15 минути со. Причина за вечерашново гостување патем се 16 денови активизам, кои што пред 2-3 дена завршија, односно имаше низа активности кои што беа посветени на подигнување на свеста против родово базираното насилство и семејното насилство, па може ли да споделиме колку настани се организира, какви настани, која беше смислата на сите овие активности? Така, 16 дена активизам е меѓународна настан кој што се случува на светско ниво. Сите активисти кои што се за заштита на женските права, семејното насилство, но и родово базираното насилство, го креваат гласот кон законодавството, институциите, се со цел да се помогне на овие жртви. Здружението Sky Plus од Струмица, заедно со Обштина Струмица, оваа година го отпочна 16 ден активизам со осветлување на споменикот Жена под маска во Струмица, поставувајќи портокалова панделка, која што е заштитен знак, и на тој начин ги започавме активностите кои што следува. Потоа имавме активности од млади волонтерки, кои што на струмичките улици и площа доделеа портокалови панделки и флаери, каде што беа основните и начални насоки на жените кои што се соочуваат со овој проблем, како и како, каде да се пријави насилството и да се излезе во пресред. Овде кај наминувано да не го спомнам Центарот за жртви на семено насилство, кој што работи во една година во Обштина Струмица, подпомогнато и финансирано од Обштина Струмица, но и обштествено одговорни компании од Струмица, кои што без размислување помагаат за овој центар да функционира, а овдека и православната црква, односно струмичката епархија. Активност имавме повторно, наш голем сојузник ни е медиумот, односно канал ВИС, регионална телевизија кој што зрачи на целиот регион, и на тој начин допираме до многу жени. Жени, девојки, но и деца кои што се соочуваат со семејното насилство. Се со цел да бидеме погласни, да не слушнат, да бидат посвесни за она кое што им се случува и да не се срамат да го пријават семејното насилство. Повторно, неминовно да не го спомнам Канал ВИС, во продукција со Канал ВИС се подготвува и документарен филм. Ние миславме дека ќе успееме да го промовираме, но меѓутоа покрај секако 16 дена активизам и оние редовни активности кои што ги имаме, навистина не стигнавме, но ние се надеваме дека до нова година ќе го... А ти си автор на тој документарен филм. Која тема ја работи документарниот филм? На што се базира? Дали има сведоштва некакви? И едноставно колку трае, колку време се работеше? Документарниот филм кој што се надеваме дека до крајот на годината ќе го промовираме, се базира на сведоштво на жртва која што во време на COVID-19 се соочува со семејното насилство, но нејзината животна приказна не започнува онаа класика дека е жртва на семејно насилство, дека покрај семејното насилство таа е и друга форма на жртва, односно трговија со луѓе. Иако звучи грубо трговија со луѓе, таа не е ниту насила донесена, но е насила држена. Овде кака е незиниот сопруг, одземени се сите патни исправи, и пасошот, и личната карта, и не може практично да напушти државата. Почуваме со незината животна приказна, лавиринтот низ кој што се заплеткува, но и стравот од насилникот дека ако побегне дека ќе се случи нешто. Неколку пати викала полиција, но низините повици да не биле слушнати.
Се до моментот додека не се јавила на своите родители, успеала да побегне од дома, да се сокрие во една од соседните куќи и да ги повика нејзините родители, а тие пак да ја повикаат српската полиција и организација за борба против трговија со луѓе. Така некако почнува документарниот филм. Ние се надеваме дека нема да трае повеќе од некои си 30 до 40 минути. Се зависи од секако од монтажот. Так. А ова не е прв документарен филм кој што во фокусот ги става жртвите на семејно насилство. Тешко ли е да се отвори една жртва, особено кога станува збор не само пред стручни лица, бидејќи вие сте психолог, меѓутоа да се отвори и да зборува, знаејќи дека нејзиниот глас барем, ако не идентитет, ќе биде на некој начин слушна во јавноста. Кој е мотивот за тие да прозборуваат на некој начин пред камера? Прво е, постои голема бариера да го пријави насилството, а камо ли пак да се појави на камера со без заматено лице и глас. Ние активистите на семена за борба против семеното насилство, најпрво што сакаме да го постигнеме е дека насилството не треба да се крие. Дека мора да бидат свесни дека мора, не е здраво да се живее во таква нездрава средина. Не само за жртвата, туку и за нејзините деца. Да се соочи со насилникот е голем предизвик за нејзе, бидејќи насилството не е од сега, од вчера, од пред еден месец. Не само храброст, меѓутоа сигурно е момент на човеколюбие да се надмине собствениот страф, да, и да се зборува за да им се помогне на останати жени, девојки кои што може би трпат насилство. Во таа смисла, дали и таков момент има кај нив, кога сакаат да се слушнат начините на кои што може да се трпи насилството? Една жена може би ке излезе од насилната средина, но не е доволно храбра. Тоа е карактерна особина на жените. Не е доволно храбра да застане пред камерата. Некои од нив им треба само малку поддршка за да излезат од насилната средина. Зборувате за жените кои што се жртви, дека тие честопати се толку исплашени што генерално немаат храбра. Да, немаат храбро да излезат од насилниот дом, а камо ли пак да застанат пред камера. Она која што малку само ќе треба да се подбутни за да може да се освести, таа дури е спремна да застане пред камера без да го крие идентитетот и да ја каже вистината. Го спомнавте претходниот документарен филм, таму имавме две сведоштва на жртви и на семено насилство кои што воопшто не го кријаат својот идентитет, ниту пак гласот им беше мутиран и заедничката цел со жртвите ни беше дека не е срамно да биде жртва на семено насилство. Никој не е должен да го трпи насилството. Така. Не во 21-виот век. Велите дека една година функционира шелтер центар. Дали во моментов таму има жртви? Кој е фреквенцијата на луѓе кои што се сместени? Дали има постојано? Дали се случил простор во кој што немало сместено жртви? Какво е искуството оваа година? Центарот за жртви се отвори, ги отвори практично вратите на 1 јануари оваа година. И досега имаме згрижено 18 точно жртви на семено насилство. Во моментов во центарот има згрижено 9 жртви на семено насилство, од кои 5 се жени, а 4 деца, малолетни деца. Од 1 јануари па до ден денеска шелтер центарот не останал да биде празен, да нема жртви на семено насилство. Постојано едни доаѓаат, другите заминуваат. Имаме и жена која што, еве, и COVID-19 си го направи своето, некако ги забави сите работи, сите постапки кои што ги водеше и е се уште сместена во шелтерот. И е вкупно 9 месеци кај нас, но законот дозволува да жената остана кај нас максимум една година, а при тоа да не плаке секако режиски трошоци, кирија, центарот што една од предностите, всушност, за економско зајакнување на жените. Токму така, доколку не е вработена, треба да и се најде соодветна работа според образованието, доколку нема образование, да се доквалификува, дообразува. Нашата цел е секако не само да ги... Тоа во соработка со останати институции надлежни. Бидејќи зборуваме за тоа
колку има и дека постојано доаѓаат, кој е начинот за да се пристапи до шелтерот? Од каде најчесто, дали директно контактираат, дали од некоја институција се упатени? Како се случува? Видете, многу малку време, малку време не е малку, една година е сепак, но е релативно малку време да се прошири гласот кон сите. Ние се надеваме дека и така жените ќе пристигаат кај нас. Иако имавме веќе случаи кога подопрен глас од медиумите, една од жртвите со незините деца е сместена кај нас. Значи, ниту била претходно во Центара за социјални грижи, ниту е упатена пак од СВР Струмица, туку од пријателка дознала за шелтер центарот преку медиумите дека постоиме и побара од нас да биде згрижена, а потоа секако според протокол постапивме и полиција и Центар за социјални грижи. Генерално, до сега најголемото искуство го имаме од СВР Струмица, кои што се јавуваат веднаш што жртвата ќе побара помош од полицијата. За да се тргне од насилната средина? Да. Полицијата во координација со полицијските службеници кои што се запознаени и имаме добра соработка, можам да кажам одлична соработка со нив. Прво се јавуваат, прашуваат дали имаме слободно место за да може да биде згрижена доколку жртвата сака да ја напушти целосно веќе насилната средина, односно домот. А кој е капацитетот на шелтерот? Колку мина може да бидат сместени? Вака, на почетокот, кога го отворивме шелтер центарот, имавме предвидено 8 легла за возрастни и другите се легла за деца до 5 години. Мобилни кревети. Но меѓутоа COVID-19 некако и да на размрда да сите, па направивме заедно со тимот реорганизација на целиот простор, бидејќи Центарот за жртви на семејно насилство во Струмица располага со доволна квадратура. Располагаме со 250 метри квадратни, во кои што можевме да правиме реорганизација на веќе постоечките соби. Внесовме нови легла, се организираа соби каде што имавме, да кажеме, предвидено само едно легло и бебешко кревече за мајка со дете. Сфативме дека во еден момент ние немаме бебиња, па можеме да кажеме во една соба да ставиме две соби, така и го зголемивме капацитетот, се со цел да се излезе во пресред, кога светот се соочува со пандемија, бројот на жртви на семејно насилство секако порасна. Влијаеше тоа, тоа постојано се спомнува дека влијаеше пандемијата на зголемениот број на жртви на семејно насилство. Токму така влијаеше, а најголемиот број на жртви на семејно насилство го имавме токму во период кога беа спроведувани воредните состојби. Тогаш онаа нетрпеливост за која што постојано се зборува меѓу сопружниците порасна, економската криза си го создаде своето и онаа близина која што затворениот дом им го создаде, им го наметна да бидат постојано едни со други, луѓето во тензичните односи меѓу луѓето ескалира тој тоа нетрпение. Период, да. Да, да. Бидејќи цело време зборуваме за ангажманот како психолог во шелтерот и во другите активности кои што подразбираат работа со жртви на семејно насилство, неминувно е да прашаме како Стојне Митева се најде на повикот да изучува психологија. А неодамна станавте и гешталт терапевт. Кој е мотивот? Не знам. Немаше некој специјален мотив. Генерално се двоумев помеѓу педагогија, социологија и психологија. Некако сите слични и заеднички цели. Но меѓутоа сепак во последен момент ја одбрав психологијата. Ја завршив психологијата, но се вработив како новинар. Ја работам како новинар 16 години. И сега го исполнувате на тој начин? Да. Професионалниот повик на некој начин и така тоа е. Што би било. Но меѓутоа не дека новинарството е далеку. Мислам, да, тие се сосема диаметрални професии, но меѓутоа една единствена цел имат да помогнат онаму каде што можат, да одговорат одговорно, бидејќи колку е психологијата, односно професијата како психолог одговорна кон луѓето, толку и новинарството е одговорно кон еве нашите гледачи. Така. А пред една година ја завршив гештал психологијата, кој што сметав дека како вид на терапија е малку од помодерните терапии и на полесен начин можеш да пристапиш еве конкретно кон жртвите на семејно насилство, кои што веќе работиме
на оваа проблематика, на многу полесен начин можеш да се приближиш, да можеш да ја постигнеш целта и на многу полесен начин да го решиш проблемот. Ние семейното наследство нема да го решиме. Но нашата цел е на жртвата да ја покажеме дека прво не е сама, второ да ја вратиме самодовербата како жена, да ја извадиме од стравовите и оние болки кои што ги чувствува физички дури на незиното тело, за да може да создаде една слика за неја дека таа не заслужува така. Апсолутно. Дали има останати услуги кои што би ги развивале и да им се помага на не само на жени кои што треба да се сместат, туку и на малку поширок спектар на граѓани, жртви на семејно насилство или друг вид насилство? Така, во текот на работењето добивме повик од организацијата Хера од Скопје да може да се отвори советувалиште во склоп на шелтер центарот. Не е се уште искристализирано како и на кој начин ќе функционираме во однос на просторно планирање. Што услуги би нудело едно такво советувалиште? Секако советувалиште би работело сепак на семејното и родовото базирано насилство. Во овој момент очекуваме да отпочнеме со обуките кои што ќе ни ги дадат јасните насоки за работењето, но основата на она која што се бара од советувалиштето е да не работиме само со жртвата, да работиме и со семејството, со луѓето кои што се близки, да можеме на тој начин, некако на друг начин да ги решаваме проблемите. Доколку жртвата не сака да го напушти домот, доколку смета дека може да се надминат проблемите со кои што се соочуваат како семејство, да работиме заеднички со цел зајакнување не само на жртвата, туку и на поблискиот круг на семејството, па дури еве и пријателите. Ви благодарам многу на гостувањето. Се надевам дека ќе имаме наскоро нови информации, нови причини за гостување и за разговор и се разбере многу помал број на луѓе на кои што им е потребна помош, особено кога станува збор за жртви на семејното насилство. А вам, почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието со кое што не следевте. Останете со останатите содржини на канал ВИС.